Селата Лешки, Нивичани и Пантелеи со опасна вода за пиење. Анализите на Центарот за јавно здравје покажале дека околу 400 жители од овие три села од локалниот водовод користат вода со колиформни бактерии и ентерококус, како и зголемено присуство на вкупен број на бактерии и вкупен број на аеробни бактерии. Лоши резултати на водата покажале и анализите на две природни чешми во Кочани. Водата од таканаречената Белска и Минова чешма се микробиолошки, хемиски и физички неисправни. На лоша вода за пиење во дел од виничките села неодамна обвини и опозицијската СДСМ. Одземени 26 примероци на вода, 20 примероци се бактериолошки неисправни, односно дури 70 проценти. Идентична е состојбата и во селото Видовиште во општината Чешиново Облешево, каде водата исто така е микробиолошки неисправна. Проблемот во оваа општина беше уште поалармантен, особено во селата Облешево, Чифлик, Чешиново и Уларци, поради што пред две години е постигнат договор за приклучување на овие четири села на Кочанскиот водовод. Кога се отвараше темата за соработка меѓу општина Чешиново Облешево и општина Кочани, се побара количина од 10 литри во секунда. Сметам дека таа бројка, таа количина можеме да ја ставиме на располагање. Состојбата со лошиот квалитет на водата за пиење е резултат на тоа што ниту една од наведените села не е приклучена на градскиот водовод, а водата не се хлорира соодветно. Од друга страна, Центарот за јавно здравје Кочани констатирал дека водата од водоводот е хемиски, физички и бактериолошки исправна.